Има, може би не се комплетно прецизни, но од оние бројки кои шо ги имаме, апсолутно е јасно дека вакцините функционираат одлично во поглед на намалување на шансите за тешка болест. И тоа го зборуваме постојано од почетокот, од кога се појавија вакцините. Значи, не беше многу јасно. Нормално се очекуваше дека вакцините ќе го намалат процентот на нови инфекции. И тоа го прават. Но она што е најважно е дека многу ефикасно, исклучително ефикасно, не штитат од тешка болест. И тоа е потврдено на милиони, милиони случаи. Потврдено и кај нас. Последните бројки кои што ги слушавме беа презентирани официјално, беа дека околу 90% од починатите од COVID-19 во последниве месец-два се невакцинирани индивидуи. Значи, 90% од починатите се невакцинирани. Во светот оваа бројка е уште повисок, овој процент. Значи, во светот се движи околу 99% и повеќе од починати луѓе заради COVID-19 се невакцинирани луѓе. По-сериозен, по-убедлив доказ од тоа дека вакцините работат, не знам што би било.